Приметливо е дека сте го доловиле во неколку елементи кои што ја символизираат Македонија и особено Скопје. Во тој контекст, прво, бидејќи дојде во Македонија, дојде во Скопје, ми е предочи токму сликата каде што е Дева Марија со копје. Што символизира сето тоа? Па, сликава е инспирирана од легендата која што имаме слушната од нашиот татко, уште од пред многу години. И еве може сестра ми да ви ја каже, пошто таа веќе неколку пати има кажано. Ќе се дополнуваме ние. Па ете за легендата дека на кратко само верзија дека порано Скопје била една камена глава која што имала нели отвори како лицето и луѓето околу нејзе живееле во многу голема среќа. И за ова нормално имало еден љубоморен лош магепсник која магепсува главава и ги затвара тие отвори. Доаѓа еден јунак, ја кратиме значи приказкава, кој со своето копје ги отвара тие отвори на главата и луѓето го нарекуваат тој со копје, со копје, со копје и на крај е С копје името на градот. Во целата приказка има една соколица која што уствари му го насочува неговиот значи внимание како да го направи копјето од јаворот што е засаден во нивната бавча. И таа соколица ние ја толкуваме, интерпретираме како Богородица. Значи од таму и заштитничката денеска на градот Скопје за прв пат ја представуваме со копјето. Таа го чува копјето сега и го чека следниот херој кој ќе има желба да ете така направи нешто за Скопје уште поголемо, како што направил херојот порано. Во приказната, во легендата за Скопје. Да, и тој херој, како Александар, значи ние го исто го интерпретираме, Александар бил еден херој кој што исто така ги отворил портите на главата во своето време, он значи имал некоја империја, каде што луѓето живееле срекно и биле возвишени, значи со сваќања кои се за отварање на свеста, за живење заедно срекно и така. Го спојуваме значи со Александар. Се надополнувате во разговорот уште во почетокот како да е еден рецитал, нели? Како еден навежно рецитал. Се надополнувате ли така и во сликарството? Која може ли да се каже која од овие дела зад вас е авторска на само на една од двете сестри со псевдонимот Да Винчи Систерс? Па, јас би рекла дека ми е драго што ја имам таа можност да соработувам со сестра ми, со која што иначе и вака и онака сме ептен близки. И срекна сум со тоа што делиме заедничко мислење, интерес, а и оваа работа, значи, ја работиме заедно од самиот старт, од креирањето, па се до завршетокот на дело. Тоа е, не може да се одвои кој го прави ова или кој го прави тоа. Можеме да кажеме еден заеднички процес. Може и да кажам јас исто дека плуси се надополнуваме на некој начин. Значи, иако сестра ми е виртуоз со боите, пошто има цртано 15 години, значи иконографско сликарство, и зидно и икони, сепак и јас се мешам во боите, а јас сум повеќе, значи мојата јака страна може да е да кажеме композицијата на сликата, но сепак идејниот процес баш кој што рече сестра ми од самиот старт го работиме заедно. Восхитени од културното наследство Александар Македонски во светот. Доаѓате во Скопје од вашиот роден град, меѓутоа подолго време сте осуствувале тука, живеете и работите и творите во Шведска, колку од новите елементи на Скопје ви се вдахновени во сликите? Може да се каже дека... При тоа, нели, изложбата ќе биде во Порта Македонија? Да, во Порта Македонија. Ја би рекла повеќе дека можда се работи за еден нов поглед, една нова перспектива, како се работите представени, интерпретирани во сликите. Например, има една слика каде што Александар се среќава со гулабиците. Е сега тие гулавици се од многу постаро античко време, но ние ги представуваме баш гулавиците кои што се на портата.
И со тоа е сврзана една приказка. Значи, секоја слика има една приказка како Александар го доживува тоа што го гледа денеска во Скопје, но се работи за стари традиции. Еве, на пример, за свадбата галичка, да кажеме. Да, значи, духот на Александар денеска се сретнува со ситуации, со нашата традиција после неговата смрт. Значи, што се случувало на неговата територија после неговата смрт. И вниманието му го привлекуваат одредени ситуации или случки, кои што јас и сестра ми ги интерпретираме на сликите. Например, еве за галичкава свадба како Александар, духот, значи, интерпретираме, он прво оди таму, зошто на таа свадба галичка се добродојдени и живите и мртвите. Значи, неговиот дух е добродојден таму, пошто он е ли мртов, и како он сето тоа го доживува. Значи, него го гледа невестата, он таму... Низ прстенчето. Да. И... Он има едно доживување, леле, каков е тој осеке, едноставно, он е воодушевен од емоциите на девојката, како она тоа искрено го збори, и он си вика, јас да бев жив, ке имав таква свадба, ке си направев. Значи, во тој дух ни се ситуациите. Интеграција и со ситуација и со личности, значи, збориме со луѓе и така. Александар како кралот Трес. Представен еве на во ова видео издание токму за тебе. Да. Па оваа слика за мене лично е многу интересна, бидејќи споделуваме со граѓаните тука во Скопје една интересна информација како уствари Александар е представен како кралот Трев на самиот почеток кога се креирале картите. Символиката позади Трефот и кралот на Трев, значи... Всушност, Детелина, не ли? Да, тоа е една вистинска, значи, стварна личност, која што има највисоки интелектуални идеали, но и ги остварува. Така да гледачите ќе имаат можност да во самите слики пронајдат и некои скриени символики, кои ги оставаме слободно да ги интерпретираат, но кој што напомена сестра ми, позади нив се вистински истории. Значи, кој ќе играат карти, сеја овие што ќе видат ова, ќе си помислат на Александар, кој ќе дојат во контакт со кралот Трев, пошто тоа е на интернационална историја, значи не е само тука, него он го представува тоа лице. Так, кога сме ке интернационалната историја, зад тем има една интересна композиција. Тоа е Александар, со една зелена месечина и арапски букви. Да, може ли да ни долови што всушност кажува оваа слика? Оваа слика се инспириравме со духот на Александар нормално, пошто баш кога дојдовме во Скопје беше Рамазан и стапевме во контакт со луѓе од Турција, од Албанија, кои што градеа тука, реновираа турбиња во старата чаршија. Исто така не прошета до некој џами и бевме поканети дома во една албанска фамилија во автокоманда, каде што многу добро не причека. Значи, таа слика произлезе од тие средби и тука е Александар со владателот на сите светови, така се вика сликата, каде што се представува Александар кога влегува во џамија на Мурат, значи овде од чаршијата, и се сретнува со надписите внатре. Добро, морам да прашам, кој е моделот за Александар во однос на ликот, во однос на изгледот? Ние сметаме дека Александар... Стои ли жив човек за тоа? Па не би рекла, иако и двете имаме пет сина, вкупно, покушаваме некако или, како би рекла, не покушавме како се вика, не знам, да, на македонски. Да го едноставно, он е еден и дол. Да ја покажеме женствената страна, бидејќи ние сматраме кај него и машката и женската страна биле во баланс. Додека на
оваа територија, да кажеме, мажот секогаш се представува онака мачо и, нели, сега покушаваме да доловиме дека не е лошо и каков човек бил тој, нели, успешен, но не се плашил да ја покаже таа своја натрешна и женствена страна. Значи, таа страна може да стои една нежна страна кај Александар за некое разбирање, за волјата да, например, кај народот над кој он владел, да се осеќаат убаво, значи да... Не би да дугнетени. Значи, не на сила, да кажеме. А пак машката страна исто е кај него многу конструктивна, што значи му се покажува снагата, една сигурност он сакал да направи кај своето население и така натака. Значи, важно е за да биде некој успешен, по Александар ние како интерпретираме, таа личност дека он сакал сите квалитети на тој народ да се покажат, да се признаат. Живеете и работите долги години во Шведска. Колку приказната легендата, духот на Александар е прифатен таму? Колку една ваква изложба таму би била прифатена? Меѓу, нели, шведјаните? Па, Александар е една личност што снимале можност, кога ќе го спомнеме неговото име, сегдека да покажуваат воодушевување. Така да не е ништо чудно, или мислам дека пријатно би биле отворени луѓето во Шведска да ја погледнат оваа изложба. Мотивите со Александар, всушност, дам ви се едно повторно освојување на светот, нели, преку духот на Александар, преку овие мотиви на Македонија кој што сега би ги доловил, нели, Александар. Подоста сте во движење низ светот, со барајки мотиви и носеќи тој дух на Александар заедно со вас. Колку го разбираат пак наоколу? Јас мислам дека ние имаме некоја одговорност, како возрастни да кажеме, баш си збориме тоа со сестра ми, некако да споделиме со светот од ова, пошто они не знаат баш толку, мислам, знаат, но пак како да има некоја дамка во овој период, некако последниве години, така да ова некако, мислам дека ќе биде многу поинтересно и поприфатливо за надвор од светот да се запознаат не само повеќе со Александар, него и со Македонија традициите и мислам дека повеќе ќе видат една спојка, кој што ние гледаме спојката, дека неговото владење на овие простори оставило нешто во оваа земја. Културната разноликост македонска ја представувате во вашите слики. Велите дека тоа е одговорност, меѓутоа и како културно наследство, колку е таа одговорност на секој човек да ја покаже надвор во контактите со оние што, да речеме, условно не се македонци и не се од овој регион? Па, одговорноста е на сите. Потеднакво, секој на свој начин би требало тоа да го искаже. Но ние сметаме дека со нашиот проект, значи, ќе ја подигнеме волјата кај народот да сватат дека уствари имаат многу причини за кои што би требале да бидат поносни. И, значи, Македонија не е само до Александар, а Македонија има од сето тоа и до ден денеска. Значи, имаме многу работи за кои што треба да се гордееме. И баш се така и сликите, значи, све е после смртта негова и он доаѓа тука и се воодушевува на се што гледа. Значи, му е драго дека во овие простори, после неговата смрт, има прекрасни работи, случки, луѓе, традиции, легенди. Морам да прашам, како долгогодишен експерт во конзервирањето на иконите, колку тоа ти помогна да ја доловиш целата атмосфера која што ви е представена на овие слики? Ова прашање мислам дека подобро да го оставам на гледачите и тие ќе можат да добијат дојам на колку лесно или тешко. Значи ќе бидат запознаени и посетителите на изложбата која што ќе се случи наскоро во Скопје. Да, многу ни е драго да ги поканиме сите луѓе кои се заинтересирани за оваа тема и кои сакаат да видат. Ќе имаат прилика да се запознаат со нас преку нашите дела. И морам да се заблагодарам на госпоѓа Ема Петрова,
таа е советник конзерватор и господинот Саша од Галерија 8. Изложбата иначе ќе биде во Порта Македонија на 3 септември во 19:30 часот. И ги поканувате, нели, всушност сите оние што ќе го погледнат ова видео, Република секако дека ќе биде дел од оние посетители што ќе сакаат уште еднаш да ги доловат ова современо читање на Александар и неговиот дух тука на овие простори. Токму така.